Почитувани представници на менеджментот на Скопје Ист Гейт, господин Самир Манев, председател на Балфин групацијата, почитувани членови на бордот на акционери, господин Арсим Папранику и господин Лилир Папранику, почитуван господин Игор Давков, извршен директор на објектот, почитуван вице-премиер Фатмир Бетики, министер за економија и за транспорт и врски Бектеши и Бочварски, градоначалник на Гази Баба Борис Георгиевски, почитувани изведувачи на проектот, собственици на градежните компании во земјата кои што се денеска со нас, почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Ми представува чест и задоволство што денеска сме едни од првите посетители на Ист Гейт Мол во Скопје. Од денешната обиколка и разговор заедно со менеджментот, можам да кажем дека Ист Гейт Мол ќе прерасне во модерен трговски центар од новата генерација, кој ќе го представува светот на едно место. Официјалното отварање го очекуваме за неколку месеци оваа есен. Со својата големина од 160.000 метри квадратни површина, разновидност и содржини, Скопје го има најголемиот трговски центар во регионот. Горди сме што Ист Гейт Мол носи реномирани трговски марки во нашата земја. 250 меѓународни и локални и регионални брендови. Шпанскиот моден гигант Inditex со брендовите Zara, Zara Home, Massimo Dutti, Oysho, Stradivarius, Bershka, Pull&Bear, како и полската модна групација LPP со брендовите Reserved, Mojito, House, Sinsei и Crop се само дел од брендовите кои доаѓаат, а следат и трговските марки од познатите брендови од другите западноевропски земји. Почитувани, Скопје Ист Гейт инвестира и во услови на пандемија. Севкупната значајна инвестиција изнесува повеќе од 350 милиони евра и тоа е огромна инвестиција за нашата земја. Комплексот развива бруто површина од 500.000 метри квадратни, во кој покрај трговскиот центар се содржани 10 стамбени и 5 деловни згради. Тоа значи отварање на голем број на работни места, што е и наша заложба да креираме поволен деловен амбиент за добро платени работни места и привлекување нови инвестиции. Градежништвото развива 70 дејности и поддејности и е економска гранка која што силно учествува во бруто домашниот продукт на државата. Исто така учествува во силен придонес во создавањето на работни места кои што се квалитетно платени. Сите што донесоа одлука да се спротивстават на пандемијата преку инвестиции, убеден сум дека тоа ќе го валоризират со огромен успех. Дополнително, она што дава позитивен сигнал за инвеститорите кои сакаат својот капитал да го вложат во регионот е извештајот на почитуваната американска фондација Heritage за 2021 година, кој беше објавен минатата недела. Економијата на Северна Македонија, според степенот на економски слободи, е најдобро рангирана во регионот и е на 46-то место во светот, и тоа пред Словенија, Србија, Косово, Хрватска и Босна и Херцеговина. За уште подобри економски резултати, секако продолжуваме посветено да работиме и на реформите на судството и на јавниот сектор, справувањето со корупцијата и креирањето на поволен економски амбиент. Владата, како никогаш досега, го поддржува стопанството. Заклучно со 5 март, од бескаматната кредитна линија со грант компонентата COVID-3, која се реализира со финансиска поддршка од Европската унија, се исплатени 23,5 милиони евра за 2053 корисници. Поточно исплатени се скоро 97% од корисниците на кои им се одобрени кредитните барања од оваа линија. Досега одобрени се 2.122 кредитни барања на вкупен износ од 24,3 милиони евра. Овие микро и мали трговски друштва, трговци поединци за нечи имат над 16.000 вработени. Стопанството е поддржано и со низа други мерки. Донесени се 5 пакети економски мерки за задржување на ликвидноста и поддршката за сите сектори. Позитивен сигнал во услови на пандемија е и континуираниот раст на просечната плата, која за декември 2020 година изнесува 28.294 денари. Поточно, со солидна годишна стапка на раст
од 5,4%. Планот на владата е јасно зацртан и заеднички со сите чинители во општеството. Стратешки работиме на просперитет и стабилен економски развој на среден и на долг рок. Уште еднаш во името на владата на Република Северна Македонија го изразувам задоволството што со Скопје Ист Гејт, главниот град, го добива својот модерен лик и станува уште поатрактивно место за посета на домашните и странските посетители. Очекувам за 10 месеци есента да се видиме сите овде при пушањето на овој грандиозен објект. Благодарам.